Превирањата помеѓу старите сопартици од Алијанса може да се префрлат и во Европскиот фронт, доколку Али Ахмети му ги отвори вратите на Арбен Таравари. Лидерот на ДУИ прво ќе треба да се соочи со Зијадин Села, според кој Таравари не требало да биде пречекан со раширени раце во Европскиот фронт поради неговите сомнителни политички потези. Јавното извинување на еден политичар е оставка од функцијата, затоа што ако го направи тоа, ќе разбереме дека размислил и сватил дека направил грешка. Но ако не го направи тоа, тогаш ќе разбереме дека не се покајал, туку само облекол друга кожа за подоцна да ни сервира нешто што не е добро, ниту за општеството во целина, ниту за граѓаните, особено за Албанците. Села не прифаќа ниту Ахмети да се пазари за локалните избори со Таравари. Вели во ниту еден случај нема да прифати такво понижување. Не знам дали Али Ахмети има општини да ги дели лево-десно, тоа е негова работа, но во ниеден случај нема да прифатам понижување, потценување или газење од било кој партнер во рамки на фронтот, а особено не во однос на господин Таравари. Додека Ахмети е исправен пред одлуката како понатаму, со оглед на нетрпеливоста помеѓу лидерите на двете крила на Алијанса, во Вреди се спокојни. Оттаму порачуваат, не им успеал обидот на Ахмети и Таравари да ја потресат и распаднат партијата. Велат, остануваат обединети за да им испорачаат резултати на граѓаните. Обидите на ДУИ преку Таравари да предизвика земјотрес во Влен се целосно неуспешни. Обидот за поделба се претвори во политички бумеранг за самите автори. Ова докажува дека Влен не е случајна коалиција, туку сериозен политички проект со силна основа и јасна визија за иднината. Денес, Влен гарантира стабилност со бројки во владата како важен столп на парламентарното мнозинство и новиот пат на управување што се воспоставува во земјата. Ние сме посветени на унапредување на интересите на Албанците, борба против корупцијата и овозможување државата да биде функционална за сите граѓани. Одлуката за напуштање на владата на Таравари не ја поддржаа голем број негови сопартици. Како дел од Вреди останува да биде екс-министерот Азир Алиу, кој заедно со актуелниот вице-премиер Арбен Фетаи викендов беа на средба во Приштина со косовскиот премиер Курти. Со нив двајца на фотографиите од средбата беа и други членови на Алијанса за Албанците. Пред три дена на Таравари му сврте грб и Наиме Ислами Зекири, член на централното раководство на партијата, незадоволна од одлуката за напуштање на владината коалиција. Сѐ поизвесно е дека ќе има мали разместувања во парламентарните групи, но во кои останува енигма. Од Вреди најавуваат дека нови пратеници ќе дојдат во владеачката коалиција или според Изет Меджити ќе бидат побројни за четворица народни избраници од Европскиот фронт. Нејасно е и дали сите пратеници на крилото на Таравари ќе се отцепат од власта, а за да се формира нова пратеничка група им се потребни најмалку пет пратеници.